Тимот од лабораторијата на Здравствениот дом во Гостивар со полни раце работа, откако се воведоа анализите на дедимери за корона позитивни на државен трошок, врие од пациенти. Дневно бројката се движи од 80 до 90. Тие се распоредуваат во посебен термин за да се избегне контакт со останатите граѓани кои доаѓаат за други проверки на крвта. И денес, во времето предвидено за работа со позитивни пациенти, имаше гужва пред влезот на лабораторијата. Заболените имаат потреба да ги контролираат параметрите и повеќе пати, за да се следи дали терапијата делува. Се случува еден ист пациент во текот на неделата еднаш до два, па дури и три пати, нарочито веќе хоспитализираните пациенти, за да се прати цело време состојбата на терапијата колку влијае, имаме често јавување на едни исти пациенти. Така да, како што и однапред ви спомнав, организираме приеми на тие пациенти во време одложено после редовниот прием, чисто за да се одбегне контактот на редовни со инфективни пациенти. Испитувањето на дедимерите е важно за да се добие јасна слика за најчестите компликации при ковид, односно дали има згручување на крвта. ЦРП-то пак се проверува за да се открие воспалителен процес. Кај позитивните пациенти, нарочито првата недела, првите денови, нели, од инфекцијата со симптоми, имаме покачување на вредностите на ЦРП анализата, која е доказ дека има некоја, нели, инфламација, воспалителен процес. Понатаму, негде десети до втора недела од инфекцијата има појава и на пореметување во тој коагулационен дел, значи таа интраваскуларна тромбоза е нагласена, која што се одразува во резултатите во вид на Д-димер, нели, анализата. После тоа се прати, нели, и состојбата и при терапија, така да во добар дел се регулираат пациентите, меѓутоа, нели, сепак треба време, нели, сето тоа да се следи, затоа што, ете, приметуваме и отпосле појавени компликации при веќе, нели, помината болест. Факт е дека оваа работа околу мониторинг на состојбите на болеста и компликациите од болеста ќе трае и повеќе, подолго од тоа што е замислено, и ние се трудиме цело време да им одговориме во поглед на соодветни анализи за компликациите што настануваат со болеста. Сите анализи за ковид пациентите кои имаат соодветен лекарски упат во лабораторијата се покриени од Фондот за здравство. На приватно анализа на дедимери се плаќа по 1000 денари.